Селекторе, неколку дена репрезентацијата е во тренажен процес. Го почнуваме оној најважниот дел од летото, тоа се подготовките за Европското првенство. Какви се првите впечатоци? Неколку дена веќе тренинзи, убаво расположени сите дојдоа на првиот собир, меѓутоа дали е така после неколку тренинзи? Па не, морам да кажам дека убаво ни е. Пријатно се чувствуваме, сепак се овие денови важни за нас, важни за нашиот спорт, за играчите како репрезентативци на Македонија, за мене како селектор, за моите помошници, за тренерите, за сите нас. Ова се важни денови, се чувствуваме пријатно убаво, работиме во навистина извонредни услови, она што може да го посака секоја репрезентација. Неколку дена сме тука, обемот на работа е голем, затоа што паузата тоа го бара. Имавме неколку 2-3 недели пауза, која треба што побрзо да надминеме онај осет за топка, чувството за топка да го вратиме, работиме повеќе на основна техника и работиме повеќе на физичка подготовка. Така да, мислам дека задоволство треба е што сме тука, ги користиме сите овие денови максимално и мислам дека сме на добар пат. За Македонија ова нема да биде прво учество на Европско, ќе биде трето. Но она што го прави посебен моментот е дека за прв пат ќе бидеме организатори на една групна фаза, односно ќе играме пред домашна публика. Имаме во групата репрезентации како Полска, како Холандија, Чешка, Данска, Црнагора и ние. Има ли посебен притисок? Има ли посебно расположение кај меѓу играчите? Се чувствува ли тоа на тренинзите? Потенциравме дека ова е еден од најважните настани во нашата одбојкарска, можеби спортска историја на Македонија, затоа што сме домаќини на едно европско првенство, а не само домаќини, тука ќе дојдат и светски велесили, светскиот шампион Полска, олимписки поранешен Холандија, тука е силната, односно велесила Чешка и тука сме ние заедно со Црна Гора и Данска да го заокружиме тој дел од нашата група. Притисок ќе има секако, ова е трето европско првенство за многу од играчите, меѓутоа прв пат пред својата публика и прв пат со такви очекувања, прв пат со такви амбиции. Ние тоа не го криеме, ние имаме желба да го направиме можеби најдобриот, најголемиот успех, ако сме во можност, хипотетички зборуваме дека пласман во вториот круг би не однел пред моќната Италија или Србија во другата група во Италија. И па мислам дека поголем предизвиток од тоа ни за мене, ни за играчите не би постоел. Сега ние треба сите да се научиме да играме под притисок, пред очекувањата на нашата јавност. Очекувањата секако ќе бидат големи, сите од нас очекуваат пред се да го дадеме својот максимум. Да играме најдобрата одбојка што може да ја играме во овој момент. И мислам дека сепак за гледачите ова ќе биде еден голем празник, нешто што во Македонија не се случило до сега во нашата одбојкарска историја. Можеше да се почувствува и на првиот собир дека репрезентативците како сами на себе да си поставуваат, да кажеме, притисок, со оглед на тоа дека веќе се таргетираат Данска и Црнагора како противници преку кои што го гледаме нашиот пат во добари. Добро, меѓутоа европското првенство е такво првенството е такво надпреварување во кое, мислам, нема изразити фаворити. Ке има фаворити, меѓутоа против секој може да се игра, затоа што секој поен ќе биде битен, секој сет ќе биде битен, да не зборувам за бодовите, за победите. Ние рековме дека фаворит, ајде да кажам, условно во групата ќе биде Полска, како една од најголемите, најмоќните репрезентации во светот, со најдобрите светски играчи, меѓу кои нивната звезда Леон и Курек и така натаму. Рековме дека Данска и Црна Гора се нашата шанса за победа, можеби и Чешка и Холандија да се игра равноправно, па да се освои некој сет, некој поен и така натаму, меѓутоа нашите желби, нашите амбиции се да играме против Данска и Црна Гора максимално и тука да пробаме да оствариме најповолен резултат, односно да освоиме бодови, што би не однело во вториот круг. Тоа нити Данска, нити Црна Гора не доаѓаат овде да се предадат со бело знаме или без амбиции, затоа што и тоа се квалитетни репрезентации по средината на европската одбојка, да кажам, репрезентации кои исто така биле редовни учесници на претходните европски првенства,
така да ќе дојдат со своји амбиции, што ни малку нас нема да ни олесни работата, значи ќе имаме сериозен противник и во едната и во другата репрезентација. Она што го спомнавме како притисок, дека сами го правиме тој притисок, може би добро за да се знае важноста на надпреварувањето, а ние во меѓувреме се разбира, имаме инструменти со кои тој притисок и таа тензија ќе ја претвориме понатаму во една ментална сила кај играчите, кога треба да го дадат најдоброто и се надевам дека ќе биде така и дека ќе успееме во тие намери. Целиме кон осмина финалето, односно кон пласман во следната фаза. Меѓутоа, и на претходните две првенства кога игравме, имавме на првото, кога дебитиравме во Љубљана, имавме и две победи во групната фаза, меѓутоа сплет на околности, не се најдовме таму. Она второто првенство во Финска пандемиско, па можеби да го прескокнеме со оглед на целите сите случувања. Меѓутоа сега на ова првенство не само што ќе го имаме домашниот терен како предност или како притисок, не само што имаме една група во која што гледаме дека имаме простор да играме, меѓутоа го имаме и Јошко Миленковски, најдобриот македонски стратег одбојкарски, како додадена вредност. Кои се вашите погледи на целиот овој процес во смисла на тоа што вие како додадена вредност може да го придонесете во националниот тим? Па добро, се видите, тренерите секогаш се важен дел од тимот, важна алка, меѓутоа не и пресудна. Сепак сето тоа останува на играчите да го потврдат својот квалитет, да го дадат својот максимум и да го постигнат тој резултат. Јас и моите помошници ќе работиме мотивирано и ќе го дадеме својот максимум во секој дел од овие подготовки, во подготовката на надпреварите, во тренажниот процес. Фактички ние сме сите докажани, имаме своји вредности и надвор од Македонија, наши интернационални кариери, поголемиот дел од нас. Јас ќе работам и помотивиран не сум бил никогаш и затоа што мотивите, амбициите се големи, посебно пред нашата публика, пред нашата јавност, одбојкарските и сите овие гледачи кои ќе бидат присутни и во салата Борис Трајковски и пред малите екрани, сите оние кои ќе ни дадат поддршка, сите очекуваат многу од нас и мислам дека тоа е голем мотив да го дадеме своето најдоброто од себе. Имам големо искуство и интернационална кариера, сум работел со најдобрите светски играчи, меѓу кои голем дел ќе бидат тука присутни во Скопје и од полска репрезентација, и од холандска репрезентација, и од чешка репрезентација. Сум имал играчи во своите интернационални клубови од сите овие репрезентации, да не зборам за нашите најдобри играчи со кои сме поминале многу во кариерата и моја и нивна, сме постигнувале големи резултати. И сето тоа ми дава за право да се надевам дека ќе биде добро. Веќе ја водевте Македонија во Златната Европска лига. Нормално играчите и ги знаете од мали нозе, голем дел од нив, ги следите нивните кариери. Веќе и самиот те спомнавте дека сте биле заедно во одреден дел од кариерите. Што е она што сметате дека Македонија може да го покаже во играта да биде различно од претходните две првенства? Па поискусни сме доста. И јас, и играчите да не зборувам, 5 години се постари од претходното првенство, може би затоа што се преку 30, па не е добра околност што некои од нив имат по 35 и повеќе години, меѓутоа искуството не може да кажеме дека го немаме. Значи го имаме големото искуство акумулирано ни сите овие надпревари, меѓународни и европски првенства и европски лиги и така натаму, и тоа сето треба да го докажеме тука. Значи мислам дека играчите се свесни за сето ова. Европската лига ни покаже дека имаме можност, имаме капацитет да играме квалитетно и со квалитетни репрезентации и со повисок рейтинг од нас. Ние игравме добро, немавме многу време да се подготвиме, меѓутоа изградивме еден систем препознатлив кој треба уште да го доизградиме до Европското првенство. Играме наша специфична, атипична одбојка, затоа што немаме физички предиспозиции како многу од тие репрезентации, меѓутоа имаме своји други квалитети, имаме дрскост, имаме се она што е потребно, одважност, да не речем агресивност, која ќе биде уште поизразена пред нашата домашна публика.
И тоа ќе биде борбеноста и мотивацијата и борбата за секоја топка. Мислам, тоа е оно што треба да не краси. И една тактичка дисциплина на која секогаш сум инсистирал и која секогаш била присутна во моите тимови кои сум ги водил. Иако е уште рано, почнавте ли веќе да мислите на противниците? Почнавме многу одамна, собираме материјали, затоа имаме толкав стручен штаб, затоа имаме стручњаци во секоја област и кондициони тренери, и имаме и се разбира и статистичар кој ги собира сите тие податоци. Ги познаваме сите играчи, сите оние кои ќе бидат тука, имаме сите нивни индивидуални карактеристики, имаме карактеристики за играта на секој од овие репрезентации, тоа веќе не е тајна во спортот, затоа што голем дел од овие играчи ги следиме низ нивните настапи во разни клубови кај што играат во различни првенства, а особено репрезентациите и на Полска, и на Холандија, и на Чешка, кои исто така игра Чешка во Европската лига, а Полска и Холандија во Светската лига. Ги имаме сите нивни настапи, ги следевме внимателно. Мислам дека во тој дел сме навистина и искусни и квалитетни да подготвиме надпревар на највисоко ниво, затоа што ги имаме сите инструменти потребни за да го направиме тоа, да следиме, да анализираме и да подготвиме тактички надпревар. Интересно е дека, ајде да кажем, овие први 15 дена во јули месец сте позатворени. Меѓутоа, потоа во август има една интересна серија од 11 пријателски надпревари, меѓу кои екзотични, ако можам така да кажам, имиња како Јапонија и Египет за спаринг партнери. Намерно баравте ваква разноликост во спаринг партнерите за да можете да одговорите соодветно на секој предизвик? Да, имавме и среќа да ни се поклопат термините слободни на тие репрезентации за кои бевме заинтересирани да дојдат. Особено, ајде можам да кажам, на почетокот со првите надпревари кои ќе ги играме со Романија е баш противник кој е добар за први надпревари, за првиот настап, кој нема да биде многу битен, меѓутоа и за едната и за другата репрезентација да видиме до кај сме стигнале со тренинзите, со тренажниот процес, до кај сме стигнати со темпирањето на формата. Значи тоа ќе бидат можеби надпревари од затворен тип, не класични надпревари, туку одредени со одредени тактички замисли. Понатаму со Израел и со Јапонија веќе тие надпревари ќе бидат поофицијални, затоа што ќе имаме подолго време и ќе бидат налик на она што треба да го играме на Европското првенство, особено турнирот на Бранко Хаджилевски Чајка, каде што ќе бидат Грција, која е во моментов исто така многу квалитетна репрезентација, ќе биде учесник на Европското првенство. Многу од играчите имам таму и од играчи од својот клуб ПАОК, играчи од Грчката лига кои добро ги познавам. Тука ќе биде Египет, можеби најдобрата афричка репрезентација, многу кратен афрички првак, учесник на Олимписки игри, на светски првенства. Египет е една од најквалитетните репрезентации во тој дел од светот. И Јапонија, која беше вистинско изненадување и сензација во овогодишната светска лига. Добро, се разбира, тие нема да дојдат во комплетен состав кој го играше светската лига, меѓутоа делот тие играчи, комбиниран состав ќе биде тука, меѓутоа било кој да биде дел од таа јапонска репрезентација, се разбира дека ќе биде доволно квалитетен за да овде се представи во најдобро светло и да го подигне рейтингот на турнирот и на овие надпревари кои ќе ги играме со нив. Се ова што се прави е за македонската одбојка да се најде на едно ниво, односно да се постави на едно ниво и да влезе во меѓуспортовите број 1, ако можам така да кажем. Што е она што вие сметате дека ќе го добиеме како фидбек, како организатори на Европското првенство? Мислам нормално, се извинувам, нормално одбојката се игра за полна сала. Секој спорт се игра за полна сала, се игра за публика, се игра за поддршка. Верувате ли дека ќе го крене, значи организацијата на Европското првенство на едната група во Скопје, ќе ја крене одбојката на едно повисоко ниво? Па, се надевам и длабоко верувам во тоа. Ако едно европско првенство не придонесе за популаризација на нашиот спорт, не знам што повеќе би придонело. Европското првенство е на фактички што треба да го подигне нивото на спортот, да привлече
нови одбојкари, интерес за овој спорт, да има што повеќе млади кои понатаму би биле дел од ова наша репрезентација. Нормално клубовите би добиле многу како интерес, како нови членови во своите редови, секој клуб во Македонија, интересот кај младите, а да не зборувам за квалитетот кој треба потоа да биде еден фидбек за македонската репрезентација. И сениорска, и она што следува понатаму како младинска и кадетска, сите тие од ова европско првенство да имаат придобивки. Сепак Европската федерација, давајќи организацијата на повеќе држави, смета баш на тоа, за популаризација на овој спорт и да тој спорт биде еден од водечките во светски рамки. И затоа што одбојката е еден од водечките спортови во светот. Можеби кај нас во последно време не е баш така, меѓутоа не многу одамна беше. Да, затоа што ние и со мојата поранешна екипа, работнички Фершпет, и со репрезентацијата која сме играли тие европски квалификации, сме имале полни сали, интересот бил голем. Памтиме времиња кога се бараша карта повеќе. И можеби во тој момент, во тие времиња, одбојката беше и еден од водечките спортови во нашата земја. Сега да се надеваме дека ова европско првенство ќе придонесе да се врати делот од тоа што сакаме да бидеме еден од водечките спортови. И тоа што е најважното, за се во ова што се работи цело лето, да успее, да има, да дојде до целта, е тоа дека се потребна публика, дека е потребна полна сала и дека е потребна безрезервна поддршка. Се разбира, тоа е основно. Мислам дека тоа го сакаме сите, апелираме до сите љубители на одбојката, на спортот, да дојдат во што поголем број. Сега европските првенства се такви да самите билети се уште не знам таа проблематика точно како ќе биде продажбата на билетите, меѓутоа Европската федерација започна со онлайн продажби, така натаму не е лесно во моментот да се дојде до билети, нема да бидат сигурно и популарни многу цените, можда ќе биде малку за нијанса и поскапо, меѓутоа не толку драстично да биде невозможно да се дојде и да се гледат над преварите, посебно за својата репрезентација. Се разбира дека нема да има слободен влез, затоа што тоа ни Европската федерација не сака да се девалвира нашиот спорт. Верувам дека секој ќе може да одвои дел од својот буџет да биде дел од тоа европско првенство и да даде поддршка на нашата репрезентација. Верувам дека и за момците и за вас ќе биде посебно задоволство ако Борис Трајковски е полна. Тоа би било најголема сатисфакција за сите и тоа го посакуваме искрено и се надеваме дека ќе биде така. Селектор, имаме интересна група. Светски велесили како Полска и Холандија, тука е и Чешка, тука се Данска, Црнагора. Ваши погледи кон противниците со кои што се соочуваме? Па пред се сигурни сме и мора да биде така, сите репрезентации ќе дојдат со своите најдобри состави. Светската лига, Европската лига, многу репрезентации ја користат да испробаат нови сили, нови одбојкари, да го формираат ростерот, ама веќе за европските првенства дилеми нема дека сите ќе дојдат со најдобрите. Ние имаме една Полска која е одбојкарска велесила и многу пати светски шампион и така натаму со најдобрите можеби светски одбојкари, меѓу кои се тука, ајде да речам, и Леон, и Курек, и Шливка, и Семенјук, и Бетнорш, и Ломач, и Новаковски, и да не ги набројувам сите, тоа се играчи од светска класа кои навистина не знам колку репрезентации имаат толкав број на квалитетни одбојкари во својот ростер. Значи тоа ќе бидат изразити фаворити и мислам дека без дилеми нив првото место е загарантирано, барем така изгледа во овој момент. Меѓутоа, тука е и Холандија која има одреден прогрес во последно време, кој игра добро, кој исто играше светската лига добро. Во таа репрезентација имам исто така двајца мои одбојкари, едниот е Ги Сјорна кој годинава играше во редовите на ПАОК, а оваа година ќе биде Ван Гардерен, значи двајца одбојкари, висока класа, а другите сите, еден од најдобрите Абделазис Нимир, кој моментално игра во Турската лига, претходно долги години во Модена во Италија, еден од најдобрите светски играчи, навистина е светска атракција од играч, така да и тие ќе дојдат со своји амбиции и секако со желби да го поминат првиот круг
Мислам дека ќе без проблем ќе одат во следниот круг. Сега тука е и Чешка, која исто така играше полуфинале на Златната Европска лига, репрезентација која е составена од доста квалитетни одбојкари, се тоа интернационалци кои играат и во Италија, и во Полска, и во Турција, така да не станува збор за дека нема квалитет. Сега во другата група сме ние со Данска и Црна Гора. И со едните и со другите немаме баш позитивно искуство во одредени надпревари кои сме ги играле во Европската лига. Еднаш со Црна Гора игравме полуфинале, во Сребрената лига го загубивме, Црна Гора се пласира во Европската лига и во финалето ја совлада Грција и ја освои Европската лига. А со Данска загубивме на финалето во Струмиц. Така. Значи, тоа е нешто што малку може би да ни, не знам, да не речам да не плаши, меѓутоа да не натера да бидеме внимателни с тие надпревари, да го свртиме сега квалитетот и резултатите на наша страна, а сега е моментот. Значи, квалитетни се едните и другите, сега сигурно не од рангот на Полска и Холандија и Чешка, меѓутоа репрезентации кои можат да играат против секого и да направат изненадување. Сите имаат искусни играчи во своите редови, и Данска и Црна Гора, а за нас кажавме многу, така да мислам дека квалитетот на тие три репрезентации ќе придонесе баш на тоа европско првенство да има интересни возбудливи надпревари, резултатски. Затоа што секако надпреварите со Полска и со Холандија и со Чешка, не знам сега како ќе, дали ќе бидат многу интересни, затоа што се изразити фаворити. Меѓутоа, овие три репрезентации меѓу себе, па дури и Чешка би ја броил тука, ја да речеме на четворка, во која ќе се водат интересни и возбудливи надпревари. Сега додека разговараме ми текна дека всушност Чешка беше таа која што не запре во 2008-та, ако не се лажам. Точно така. Загубивме златен сет во Борис Трајковски и ја пропуштивме шансата да се пласираме на тоа прво историско европско првенство. Можеби кармата ќе ни врати сега? Да се надеваме. Бидејќи ќе бидеме иста локација? Така е. Истите репрезентации? Тогаш беше 3-2. Да се сеќавам. Да, 3-2. Па нека биде овој пат 3-2 за нас. За нас. Точно така. Благодарам многу. Благодарам.